Власта преку ЕЛЕМ и понатаму ноќната струја ја продава по двојно поевтина цена и на познат купувач. За 6 дена граѓаните и бизнисот се покуси за 11 милиони денари, обвинија повторно денес од ВМРО-ДПМНЕ. Фирмата која што се јавува како купувач на струја од АД ЕЛЕМ е ATMT Energy, сопственост на Енер Трейд Албанија, Артур Мицкај, човек од партијата на Еди Рама. Имено, оваа фирма ја купува струјата по цена од 337 евра по мегават час од АД ЕЛЕМ, а ја продава по цена од 525 евра за мегават час на албанската државна енергетска компанија Кеш. Разликата во цена, односно заработката што ја прави оваа фирма само од оваа сделка од 6 дена, изнесува 10 милиони и 800 илјади денари. Од СМ уште еднаш потенцираа дека се продаваат само ноќните вишоци кои остануваат во периодот од 2 до 7 часот и кои произлегуваат од работењето на термоелектраните во најнизок режим на одржување во текот на ноќта. Ноќната енергија нема врска со базната и пиковата енергија, чии цени достигнуваат до 700 евра. Односно, тоа се различни работи. Купувачи на ноќните вишоци се сите стопански субјекти кои имаат потреба од струја во текот на ноќта или трговци со струја. Објаснуваат од СМ.